Сопругот на 37-годишната Е.Д., која што вчера беше убиена во Битола, е осомничен дека го извршил убиството. Полицијата соопшти дека тоа е направено на свиреп начин со удари со тврд предмет по главата. Против него е поднесена кривична пријава. Делото го направил на крајно свиреп начин и тоа со повеќе удари, со тапо, тврдо средство, најверојатно сукало, кој го имал дома и нанел на жртвата смртоносни повреди во пределот на главата. Пријавениот на ден 13.3.2017 година во околу 9 часот и 50 минути се јавил во секторот за внатрешни работи Битола, каде пријави дека во нивниот семеен дом ја пронашол неговата сопруга, сега починатата Е.Д., 47 години од Битола, падната на подот во дневната соба, целосно облиена во крв, во горниот дел, особено во пределот на главата, без знаци на живот. Екипите на секторот за внатрешни работи Битола, заедно со јавен обвинител, извршија увид на лице место, при што констатирано беше дека во дневната соба, без знаци на живот, се наоѓа сега починатата 47-годишната Е.Д. Екипите на СВР Битола и јавното обвинителство излегле на лице место каде што го пронашле телото на подот без знаци на живот. Смртта ја констатирале лекарите од итната медицинска помош. Во станот, освен тековните растурања од семејството, не се забележани растурања од евентуален упат на лица со материјален мотив за вршење на кривично дело, при што забележано е и укажува на тоа дека во станот се наоѓаат повеќе предмети како мобилни телефони, компјутери, лаптоп и други материјални вредности. Од страна на крим техника не се констатирани траги од насилно влегување во домот, при што подигнати се и испратени на вештачење повеќе траги и предмети, испратени на вештачење во Министерството за внатрешни работи на Република Македонија, како и земена е комплетната облека на пријавениот, на која се забележани прскотини, особено траги слични на крв во долниот дел на облеката, кои упатуваат и оставаат сомнеш како можен сторител, извршител на кривичното дело да е самиот пријавен. Од обвинителството до судија на предходна постапка доставен е предлог за определување на мерка притвор за 53-годишниот И.Д. поради сомнеш дека поради предходно нарушени меѓусебни односи, битолчанецот ја убил својата сопруга.